Мега агентата на председателот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски за посета на населените места во Македонски Брод и Прилепско. Заврши вчера во вечерните часови со посета на населените места Могилец и Самоков, каде имаше средба со граѓани и промоција на нови проекти. Беше посетен новиот пат за Могилец кој во должина од 3,5 км е реализиран со средства од Агенцијата за финансиска поддршка на руралниот развој и општината во вкупен износ од 18 милиони денари. Гледам се заврши овој пат. Да. Гледачовиќ. Да се заблагодариме во име на масното население од село Могилец и село Лак, инвестиција која обезбедивме од Агенција за финансиска поддршка и владата на Република Македонија 15 милиони денари и 3 милиони денари од локалната самоуправа, и овој пат е спремен да се пушти еден од најубавите патишта во нашата општина. Пенто, да. Како беше патов? Па скоро не постоеше, козија не патека беше. Да. А сега еден од најубавите патишта. Одлично. Задоволството кај нашите сограѓани. Да, да. Општина Македонски Брод преку средства од агенцијата има асфалтирано 600 метри улици во износ од 10 милиони денари во село Самоков до новата населба Сувенир. 40 милиони денари, 40 милиони денари припадна, да. Зашто се искористија најмногу? Па за локални патишта, и овој локален пат се изгради и се изградија улици во село Самоков, околу 600 метри, нова населба, населба Сувенир. Немаше изградени улици, сега ги изградивме и тамо може да појдеме, асфалтирани, завршени. 10 милиони денари беа добинени, да, да. И имаме уредување на пештерата Пешна. Се планира во пештерата Пешна да се изградат две патеки со травертин плочки кои ќе бидат осветлени и истата да стане значена туристичка атракција. Во Самоков Груевски го посети ново изграденото повеќе наменско спортско игралиште кое е дел од 59 игралишта кои досега ги има изградено Агенцијата за млади и спорт Ширу Македонија. Игралиштето, како што информираше директорот Маријан Спасески, е во завршна фаза и останува само да се приклучат рефлекторите за ноќно користење. Седателе, значи во завршна фаза не треба само да се спроведе уште струјата, инаку веќе го користат младите овдека, се припремаат за турнирот. Вредноста на инвестицијата е 9 милиони денари. Ова не е некаде 59 игралиште кое што е завршено. Големите фудбалски игралишта се исто преку нас. Градиме капиталниот проект во Охрид за капитален затворен пливачки базен, таму имаме интензивна динамика. Значи имаме паралелно на преку 40 објекти во моментов се гради. Така, и сега Борис Трековски од 2017 во следната година ќе почне да градат еден голем објект во кој што ќе има три тениски терени, ама затворени, да може и зимно време да се игра, и монтажни, да може и лето да се отвара, за да може и лето да се користи. Ќе градат и гимнастичка сала, професионална фул, со цела опрема, најсовремена во тој дел, а од оздола сала за борачки вештини. Градоначалникот Војневски истакна дека општината во соработка со Агенцијата за млади и спорт има реализирано бројни проекти за младите, како две спортски сали, фудбалски стадион, тениско игралиште, мултифункционално игралиште, а се чека ново баскет игралиште. И Македонски Брод како општина успеа да добијат, мислам, меѓу првите општини најмногу средства од Агенцијата за млади и спорт, Министерство за образование. Изградивме две спортски сали, во двете, во основното и во гимназијата, фудбалски стадион во Македонски Брод, изградивме исто тениско игралиште и сега ова мултифункционално игралиште, и имаме обезбедено исто средства за баскет игралиште. При средбата со граѓани беше најавена и изградбата на нови два патни правци за селата Звечани и Волче која ќе стартува во среда. Председателе, овде да им најавиме, во среда почнуваме изградба на два локални патни правци со средства обезбедени од Светска банка, со заем на локалната, меѓутоа со гаранција од владата на Република Македонија. Ќе почне со изградба патот за село Звечан 4,5 км и патот за село Волче 3,5 км. Тендерот го доби фирмата Гранит, подпишавме договори, во среда почнуваме и со изградба на асфалтни патишта и за овие две населени места. Груевски предходно го посети и Прилепското село Конјари, каде се инвестира во асфалтирање на нови улици и се изгради нова примарна канализација, а во тек е изградба и на нов плоштад. Купно ова година асфалтиравме нешто над 800 метри улици тука. Оде во, да. И во големо Конјари. Средства од Агенцијата за рурален развој. Значи главните улички овдека во ова место се асфалтира. Да, исто и канализација направивме. Дел со средството од 13-та, дел со нови. Да, да, да.
Граѓаните истакнаа дека се задоволни од работата на градоначалникот и инвестициите кои ги спроведува владата. Од градоначалникот задоволни сте? Да. Има придонесено доста за улиците, поштадов, канализацијата ја прави.